Здравейте, джибери, и добре дойдовте назад во Гренпа, каде што денеска продолжуваме надвор од неговата куќа. Еве ја тука. Претходниот пат успеавме да избегаме од неговата куќа, но играта се уште не заврши. Сега сме на овој страшен надворешен простор, а ако ова е неговиот двор, о, има огромен двор. Као многу, многу голем двор. Ама, како и да е, ќе пробаме да избегаме и од тоа. Слушам некои чудни звуци, значи првото нешто што видов е ова буре што гори тука. И треба ова доле стаорец ми личи, маска и овен во бурето да ги ставиме и да добиеме кацига, шлем. Што има во овие? И дали има нешто воопшто? И зашто надвор има вакви работи? Океј. Предпоставувам нешто ќе треба да носиме кај бурево. Односно да ги најдеме сите три елементи што ги пишува таму. Нешто слично со моторот за колата што требаше се прави. Не знам, джипери, сега ќе видиме. Ова се гробишта? Еј, абе, ти си бил и надвор. Затоа ти имаш гребло за копање. Ти копаш гробишта. Ако ме убиеш, нема да ме вратиш во куќата, нели? Додуша, дури да ме врати, пак ќе можам да излезам надвор. Оу мај гад! Океј. Океј. Океј, брат. Океј. Птици излега од ни... Зашто тука тече крв? Што е со звуци и што е со место во джипери? Брат, сега треба да ги најдеме трите елементи или што? Има нешто во овие работи тука? Тука нема ништо. Зашто дедово живее во гробишта? Чекај, младце, чекај. Нешто друго пиша. Нешто друго пиша која поминав. Нешто има внатре. О, ете го. Ова е коска од овца, барем така пишува. Мене ми изгледа на овен. Сега ќе ја ставиме во бурето и ќе видиме што ќе се случи. Идеме натака. Там. Леле, колко е мрачна атмосфера, ва зелена куќа, зелени страшни... Еве ти глава од овен. Как? Кај да... Дали треба да ја пуштам? О, брат! Океј. А што е ова? Маска? Сега треба маска да најдеме? Така, не е тоа символ за ништо. Океј, некој викна. Нема проблем. Нема проблем, види ти што викна, се ќе биде во ред. Јас на вистина не знам зашто се дереш ти, ама... Ја ќе си поминам покрај пријателов, за да не ме фати. И ваму не сме ни биле. Дали ќе најдеме може би тука нешто ново? Една вратичка отвори нема, друга вратичка отвори... Нема. И уште фиокава. Нема ништо. Одлично. На земја нешто, не? Се е во фиоки? Кул. Отидов надворот. Леле. Дали воопшто треба сум тука? Тоа ми е прашањето. Пошто играва доста е зафргната, не сакам да отидам негде кај што не треба. Добро, ќе се вратам внатре, ќе се вратам внатре. Леле, ветрови како дува. Ми се веро, играва едно најаките хорор игри за мобилен, ама и треба доработување, бидејќи многу лесно можеш да се заглавиш. Ама, од аспект на атмосфера, на визуелно, се топе. Топе. И сакам побрзо да завршиме. И да му избегаме на овој дедо, бидејќи... Што е ова, бе, брат? У гробишта сме. Има нешто тука или... Не. Океј, празно е. Добро. А да прашам нешто, дека кај што тече крвот. Да не има нешто тука што треба се направи. Ако сгазнам, ништо не се случува. Иу, тоа е гадно. Тука нешто... Тоа е само туку така ставено, видики... Е него кралот на гробиштата. Се шета. Оф, леле. Леле, колку гласно се слуша кога оди. Што е ова? О, скршен е овој гроб. Чека, брат. Зашто е тој гроб скршен? Зашто е тој гроб скршен? И баш таму копа. Гренпа? Ке те замолам да отстапиш од таму, сакам да зирнам што е со тој гроб. Ти благодарам... Не. Добре, не фати. Е, здраво. Што е со ова? Што можам да му правам нова? Е, што? Ништо? Океј.
Окей, добро ќе продолжам ваму. Кај што идеше и овој? Еве некој врати што ги немаме отворено. Кажи ми дека има нешто тука. Кажи ми дека има нешто тука. Ништо! Абе, ајде! Уште еден скршен гроб. И многу муви. Многу муви. Окей. Оо, нови врати и маска. Окей, а овие врати? Сигурно нема друго. Окей, джипери, најдовме и маска. Многу чудна маска, со чудно око. Оф, леле, добро, добро. Помислив дека никош нема да најдеме, ама ја најдовме. Окей, тука била. Значи, маска и уште едно нешто ни треба. А сега ќе видиме што беше тоа, значи, еве сме кај бунарот. И стаорец. Оу, кај ќе ти најдам стаорец, пушти го. Пушти го. Оф, леле, стаорец, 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 уште стаорец. Валјда не е жив стаорецот, така? Како, мислам, кај ќе најдеме стаорец? Леле, джипер, јас на вистина не знам што ја сиграва. Ама... Окей. Добро. Полека. Ке го најдеме и стаорецот, не се дери. Се ќе најдеме. Се ќе најдеме. Дали да барам по земја? Или... И стаорец ќе биде во фиоки. Еве, изгледа вие не сме ги отвориле. Ништо. Нема ништо. Ни во овие. О, фала ти многу. Фала ти многу, леле, не ми се верува дека го најдовме. Окей. Еу, сепак е мртво стаорче. Тоа е гадно, тоа е гадно, тоа е гадно, джипери. Джипери, идеме кај бунарот. Сега е моментот. Не знам кај сум, не знам каде отидов и како го најдов. Ама сите гробишта ги поминав. Леле, овој ме брка. Леле, овој ме брка. Те молам, а не, добро. Те молам само побрзо да дојдеме до бунарот. Те молам, каде беше бунарот сега? Пам пам пам. Океј, ја гледам куќена, така? Она е куќена? Она е куќена? Да, тоа е куќата. Океј. Джипери, идеме, сакам да видам што ќе се случи со овој старец и што е ова со бунаров и дали може би шлемот ќе биде за да може да го истепа. Ако е тоа, ако имам битка со Гренпа, ќе биде некото нешто. Ќе биде некото нешто. Пуштај. What the f... Брат... Брат... Што направи? Зашто роди мало дедо? Мал гренпа? Дали треба ги сретнам? Малиот со големиот гренпа? Што? Дојди! Ела, ела, трчка на кај мене, следи ме. Ела. Чекај да видиме. Пошто тоа прво ми паѓа на ум. Е него големиот. Ај, што ќе се случи? Оу! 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 А! Што? Значи играва не е готова, уште ќе има, ама... Што се... А! Чекај, значи... Успеавме да крираме помал гренпа и тој со гнев отиде и го утепа големиот гренпа и после плачеше. Дали тоа нешто... Јо, ја неам идеја за приказнава. Ја неам... Бидејќи тој гренпа беше истиот тој и малиот и големиот беше истиот, така да... Што, го вративме мал гренпа и се тепа као поголем, може би за нешто се кае што направил, ама не знаеме што направил, бидејќи само не бркаше во куќа. И навистина многу дупки и не ми е јасно се уште што е приказната, ама многу чудно заврши.
Битно многу чудно заврши. Така да, ја джипери, кул, кул. Тоа би било тоа за Гренпа. Уште една многу интересна мобилна хорор игра. Супер, баш ми е мило што ја завршивме и оваа мобилна хорор игра, джипери. Доколку ви се допадна и ова видео, не заборавайте да ставите лайк, доколку не дислайк и пишете во коментари што ви сакале следно да видите и што да играме од... Па не мора да се хорор игри, ама ако сакате хорор, ќе играме хорор. Ја немам друго што повеќе да кажам, джипери, така да поздрав за вас, а ние ќе се видиме во наредното видео утре. Чао!